Од денеска започна целосен бојкот на наставата во основното училиште Његош во Скопско Јурумлери. Родителите нема да запрат тука. Гневни се на министрот Шакири, кој започнал постапка за одземање на ингеренциите на општина Газибаба, како и индиректната најава за разрешување на директорката. Најавуваат дека викендот ќе го блокираат и регионалниот пат кон Драчево. Причината е разидувањето помеѓу министерството и училиштето за тоа дали има простор за уште една паралелка на албански јазик. Родителите неколку пати му порачаа на министрот Шакири лично да дојде и со прст да покаже каде гледа простор за повеќе ученици. Министерот недоследно и дискриминирачки најави одзимање на ингеренции на градоначалникот на општина Газибаба на училиштето Његош. Значи, беа понудени од наша страна повеќе решенија, ниту едно од понудените решенија не беше прифатено. Упорно, насилно, дискриминирачки се сака да се отвара паралелка незаконски во место каде што нема место. Веќе имаме трајно решение, започната е постапка за изградба на ново училиште за сите дечиња, каде што ќе се одвива и настава на албански јазик. Во моментов наставата е бојкотирана, закажан е голем граѓански протест во сабота, протестите ќе бидат и радикализирани се до моментот додека не се најде разумно решение. Како родителите Албанци, така и родителите Македонци досега неколку пати протестираа пред училиштето. Првите подолго време бараат нивните деца по четврто одделение да не менуваат училиште и со бесплатниот превоз од општината да одат во соседното, како што е досега. Тие бараат нивните деца да продолжат со настава наместо во друго во истото училиште. Додека пак родителите на децата кои следат настава на македонски јазик алармираа дека веќе и мензата е пренаменета во училница, па ако се формира нова паралелка, учениците ќе мора да одат и втора смена покрај неосветлен регионален пат во непосредна близина на затворот Идризово. Според нив решението е изградба на нов објект.